За подобар живот, 82-годишниот Фиданчо Митов пред 60 години од кочанскиот крај, поточно од село Пресека, се преселил во Караорман. Митов вели кога се преселил овде имало околу 15 куќи и кал до колена. А сега асфалтирани улици, многу куќи, но празни, бидејќи сите млади си заминале во странство. Јас сум од кочанскиот крај, село Пресека. Ја кога дојдов во Караорман имаше 15 куќи, а сега не можеш да ги изброиш. Поради подобар живот. Оти ние горе беме у пасивно место. А тука у Караорман, ти кажувам, доделуваат земјиште, воа, тоа, и беше живеачка, у Караорман беше богато село. И сега се колку-толку добри. Нема еден да мизерува. Ако дојдов кал, та оваа улица кал до колена беше. А сега и асфалт и па нема. Празни училишта, куќи е сликата во селата и градовите во источниот регион, додава Митов, но вели дека во Караорман има услови за пристоен живот. 60 години. Ја 42-ра сум роден. Татко ми бил роб у Германија, ја кога сум се родил. И од тогај навака сум у Караорман, работиме си, тутуни садеме многу, зимаме си платишка, за време Југославија не може да заборавам. Многу е поарно било. Многу поарно. На одмори, чуда, јадење, превоз, а сега, како што гледам, те дечиња имам две, народо избегани, школите се празни, душо. Празни се. Се по странство идоа. Во однос на соседните населби, бројот на дечиња во Караорман е пристоен, бидејќи има и дечиња кои започнуваат прво одделение, но се забележува недостаток на луѓе, бидејќи сите заминуваат во странство и никој не останува овде. Но и тоа не е добро, вели Митов со својата изрека: „Кој сака да работи, Бог не му брани.“ И овде има многу работа за работење. Пустош, полиња, празни ниви, неожнеано жито, тоа е така заостанато затоа што младите не сакаат овде да работат и си заминуваат. А тука едно време беше, ние, ја кога дојдов, имаше по 16 куќи. А сега сме добри. Колку-толку па со дечињата, гледам сега кои излеват, па од некои други населби поарни сме. Има првочиња, има една живеачка добра, ама народо бегат. Не е баш така, зашо викат: „Кој ради, Бог не брани.“ И тука е една живеачка, да се останеа деца. Сега куќите останаа без дечиња, без онија, тоа е работа да излезнеме, да народ од нема. Ама викам те, таа Караорман е колку-толку па пуно. Бостан, пипер, магданас, спањак, се гледала убавината на дворот, но и мирисот на свежи намирници скинати од бавча, вели Фиданчо. Се си има за мене. Бостан, пипер, магданос, спанаќ. Се си имах у дворот. А сега младите, те си ми избега, сната на работа, нема кој да работи, така е дворот, нема ништо. Малку сме и ние каботли, а у странство ќе име, напушта си од дому, ојде у странство. Не е убаво тоа. Е, па зашо не сакат да работат младите? Не. Да си седеа тука, секој има у Караорман една прилична живеачка. Оризи имаше едно време, сега ги напуштија. Едно време садеме и тутуни колку сме се, и афион садеме. А сега нема ништо. Караорман се наоѓа на левиот брег на реката Брегалница, оддалечено околу 4,5 километри од Штип.